Според неофицијални информации, МВР продолжува со акцијата детонатор, но истрагата е фокусирана на службени лица од полициите во регионот, за кои постоело сомневање дека на еден или друг начин биле соработници во и околу организираниот криминал. До сега биле сослушани над 20 полицајци, од кои се добиени сериозни сознанија за пројавени пропусти во работењето. Против оние за кои ќе се докаже дека ја злоупотребиле службената должност, ќе следуваат суспензија од работа, преместување на работни места со помал степен на одговорност или пак други соодветни санкции. Во јавноста се шпекулира дека најдебелиот крај ќе го однесе кочанската полиција, од каде произлезе и акцијата детонатор, бидејќи овде практично бил мозокот на криминалните дејствија, кои како октопот се ширели и во другите градови во Источна Македонија. Инаку деновиве градот на Оризот го стресе уште една вест за физичка пресметка во една од кафулињата, меѓутоа по детални информации полицијата не изнесе. За едни тоа било обична меѓусебна тепачка, за други промоција.